Во Македонија повеќе мртви од новородени, повеќе погреби отколку крштевки. Црковната статистика го вклучи алармот за изумирање на нацијата. Колку и да не представува комплетен репер за наталитетот и морталитетот, бројот на крштевките, венчавките и погребите последната година, споредбено со бројките на Државниот завод за статистика од лани, ќе се воочи ист заклучок и тенденција. Повеќе се умира отколку што се раѓа. За препастувачки се податоците во речиси сите епархии на Македонската православна црква. Разликата меѓу погребувањата и крштевањата во некои од нив е дури неколку стотини. Една таква епархија е Преспанско-Пелагониската. Незиниот прв човек, митрополитот Петар, вели, веројатно во Европа, Битола е најстар град по возраста на жителите. Градот умира, а плюс гинат многу млади луѓе во сообраќајки и во други инциденти. Има 1870 крштевки, околу, односно, 877 венчавки, а погребите се 2144, што значи разликата измеѓу крстени и погребани станува збор за 374 лица повеќе умрени од колку родени, односно крстени. Нешто е подобра сликата во Австралиско-Новозеландската епархија, вели владиката Петар. Статистиката за последнава година покажала 556 крштевки, 181 венчавка и 241 погреб, или 315 повеќе крстени од колку умрени. Но затоа показателите во Брегалничката епархија покажува состојба како во Преспанско-Пелагониската. Последнава година регистрирани се 1872 крштевки, 1937 погреби и 857 венчавки. Според владиката Петар, постојат повеќе причини за ваквите бројки, меѓу кои изголемениот број на парови кои од здравствени причини не можат да родат, изголемениот број на неженети мажи во селата на оваа епархија. Во големите села има и по 200 ергени кои се неженети, додека девојките од тие села се мажат или во градовите, или во диаспората. Ова е конкретно и јасно дека пред се немаме раѓање во нашите градови, во Македонија, со мали исклучоци некаде кај што се поклопува бројката на раѓање родени и умрени, но во најголема мера споредено повеќе има погреби умирачки отколку раѓања. Статистичките податоци исто така алармираат, умираат големите градови во Македонија. Во 37 општини со доминантно македонско население, поголем е морталитетот од наталитетот. Најлошо е во Демирхисар, Македонски Брод, Другово, Вранештица, Старо Нагоричене, Дебарца, каде на едно бебе има повеќе од две починати лица. Официјалните податоци на Државниот завод за статистика за 2013 година, иако се за нијанса помалку лоши од 2012 година, и натаму се за препастувачки. На листата на општини во кои морталитетот значајно го надминува или е барем поголем од наталитетот се дури 37 општини во Македонија, што значи дека белата чума коси со дури 44% од сите општини во земјава.